Град Скопје со група компании на чело со Македонски Телеком потпишал договор во вредност од 401 милион и 200 илјади денари или околу 6,5 милиони евра за набавка и имплементација на систем за паметно осветлување и платформа за дигитален град или така наречен Smart City. Навигнати сме од политичарите кога има нешто конкретно во случајот е потпишен договор, ќе тргне да се реализира нешто, да направат помпа од тоа. Вие дури не ни објавивте дека е потпишен договорот. Па не, затоа што ја не сум човек што прави помпи непотребно, а јавноста кога ќе има продукт кој што ќе треба да го види, ќе биде информирана. Но на пример на случајот на Бас Rapid Transit како обратно да беше, го најавивте негде пред крајот на 2019-та. До овој момент ништо видливо нема од сета. Добро, зборуваме, за автобуско метро. Да, да не забораиме дека не сакајќи дека имаше ковид, дека не се случи ковид, тоа дефинитивно ги искористите процесите да се разбереме. Не е алиби, не е изговор. Значи ние сега март лани или април лани фокусот на градот беше да направи болница, да интерпретира клиниката.